Добре, почитувани граѓани, почитувани представници на медиумите, почитувани директори на другите останали во нашата држава. Особена чест и задоволство ми е да може да најавам дека од денеска нашиот град е повоган за еден нов парк во површина од 11.000 метри квадратни. Ова место во срцето на уметноста во нашиот град, од еден див неуреден паркинг прерасна во едно прекрасно место во кое што ќе може Скопјани да ги поминуваат слободните моменти, слободните сати. Овој парк е лоциран во срцето на нашиот град, во така наречениот мал Рим, во некогашното Пајко Мало и симболично заради тоа и го носи името Пајко Мало. Станува збор за еден многу функционален простор, простор во кој што, како што реков и од ДК, особено и учениците и работените во културните институции, учениците во средните музички училишта ќе може да поминуваат дел од своето слободно време. Она што мене особено ме прави горд е што во овој парк е подигнат исклучиво од функционалните системи на градските предпријатија, што би се рекло за јавни набавки не е потрошен ниту еден денар. Има една прекрасна соработка со општина Центар, која што исто така донираше дел од урбаната опрема во овој парк. Ги заштитивме затекнатите 12 дрва кои што беа присутни на овој простор и ги избогативме со нови 85 кои што во форма на дрворети се поставени на различни локации во овој парк. И како ќе поминува времето, така се време, кога што тие дрва ќе обезбедуваат, ќе биде и се поголема и се подобра со цел да моментите овде што ги поминуваат луѓето бидат незаборавни. Покрај паркот изградени се и пешачки патеки во самиот простор, меѓутоа и една сервисна улица која што во име на уметноста видов се дека е имала нацртано како што ќе можат и граѓаните да ја видат, а во знаците на нотите музиката. Клупите и горбите се поставени како можат да користат на граѓаните и тие се наше добро на сите нас, колико да ги заштитуваме, бидејќи колку подолго траат, толку подобро ќе биде за сите нас. Обезбедени се и паркинзи за велосипеди кои што се под виден надзор, со што ги правиме велосипедите во овој дел од градот сериозно безбедни. Во должина на булеварот Гоце Делчев за сада не е жива ограда со цел да биде еден вид на амортизација на галамата од автомобилскиот сообраќај кој што се одвива одека, меѓутоа и еден вид на заштитен слој од земјотресниот воздух кој што доаѓа од автомобилскиот сообраќај. Тревниците се опремени со систем капка по капка и што ќе овозможи континуирано зеленило, односно одржување на континуираното зеленило на овој простор. Во самиот парк има и други содржини, се доработува летната сцена која што очекувам дека понатаму ќе биде едно место каде што ќе може Скопјани и уметниците кои што гравитираат во овој дел на градот едните да уживаат во изведбата на овие прекрасни уметници кои што имаме во нашата држава. Градот Скопје паралелно континуирано работи на заштита на зеленилото, ги обновуваме старите, поставуваме нови дрворети и еве во овој нов парк, како што рекох, на површина од 11.000 метри квадратни или по димензија некаде отприлика како што е паркот Жена Борец пред градскиот трговски центар и апелирам до граѓаните сите да се ближиме за зеленилото и за главината околу нас која што заеднички треба и да ја создаваме и да ја чуваме, затоа што секој од нас заслужува и подобра животна средина, поздрава животна средина, но и тоа е по-убава средина во која што ќе биде во јавниот простор,